Поради противзаконските обиди за попишување на лица кои не престојувале во државата во последните 12 месеци, како и за обидите за попишувањето со фотокопирани лични документи, кои што беа главна причина според многумина за нерегуларен попис пред 9 години, Државната пописна комисија поднесе колективна оставка и го прекина попишувањето пред неколку дена. За да не се повтори грешката која што беше направена при пописот од 2002 година, Државната пописна комисија излезе со образложение за оставката, во која многу елементи се совпаѓаа со изјавата од 2003 година на премиерот Никола Груевски, со една голема разлика што овој пат е прекинато попишувањето и спречени се нерелевантни резултати. Имаме многу недоследности кај оној дел кој што се вели дека над една година луѓе што живеат во странство не може да се попишуваат. Имаме информации дека многу се попишани со фотокопии од пасоши, со фотокопии на документи, луѓе кои што се многу повеќе од една година над во Македонија. И конечно, дефинитивно е дискутабилна нели самата бројка во која што гледаме дека во Македонија вкупно бројот на жители се зголемил за 76.000, од кои што 68.000 се зголемил албанци, а 2000 само се околу 2000 заокружени бројки зборувам се зголеми македонци. Од тука произлегува дека приростот кај македонците, значи на 1.300.000 бил 0,15% или околу 0,15%, а приростот кај албанците од 400.000 се зголема за цели 68.000 е околу 15, можеби 20%. Така што добро, тоа се работи кои што треба да се испитаат, за кои што треба да се формира комисија, доколку навистина сака да се докаже дека се било чисто. Владата деновиве ќе одлучува за идните активности околу пописот, со што ќе се добие на време за остранување на сите недоследности и недоречености во примената од одредби од Законот за попис, како резултат на недоволен временски период за подготовка и обучување на учесниците во спроведување на пописот во земјава, со што конечно ќе се добие една релевантна статистичка операција која точно ќе го утврди бројот на сите граѓани.